Со речиси секојдневни двоцифрени бројки на ново заразени, состојбата во Тетовско со коронавирусот станува сериозна. Во моментов има над 200 активни случаи. Најголем проблем е крејењето на контакти, избегнување на тестирање дури и кога пациентите имаат симптоми, лечење дома на своја рака, непочитување на самоизолацијата. Вирусот се шири насекаде, а ако продолжи игнорирањето на мерките, ќе станува се полошо, велат епидемиолозите. Значи има и контакт на потврдени новозаразени. Значи не може више да се разговара за кластери, затоа што секој е потенцијален заразен. Се среќаваме значи со заболени пациенти кои не сакаат да ги кажат контактите. Значи работиме на тоа да ги ставиме сите контакти во самоизолација. По најавите за нови мерки тетовци се поделени. За едни сето ова е задоцнето, други сметаат дека треба да биде и построго. Некои пак и после толку месеци не веруваат дека вирусот постои. Не постои. Никад у живот. Вирус не, али у глоб од Америка до овде, тоа е велика политика. А грип е било стално. За луѓето може и треба и уште повеќе да биде построго, затоа што не се послушни. Требаше да се спречи тоа од време, не да се пушти ваучери по одмори, по дискотеки, ваму, таму. Тоа е нормално. Тоа е моје мислење. Тоа е погрешно водење на политиката на комисијата, уствари. И додека бројките растат, болниците се полнат, лекарите алармираат. Локалните власти ги нема никаде. Кризен штаб немало одржано уште од 5 август. Во општината ова го правдаат со тоа што периодов според нив имало поголем број на оздравени од заболени и состојбата не била сериозна.